Значи, прво би сакал да кажам дека ми претставува особена чест и задоволство што компанијата ВИК одлучи да инвестира во Република Македонија. Како секоја инвестиција која одлучува да инвестира во Република Македонија, преговарачкиот период фаќа време. Значи, преговаравме подолго време, тие беа заинтересирани исто така за некои други локации во Европа, разгледуваа други земји во Југоисточна Европа, меѓутоа, кога успеавме да ги донесеме во Република Македонија, кога видоа самата бизнис клима што ја спроведуваме тука во Република Македонија, на крајот одлучија да инвестираат тука кај нас, што е секако големо задоволство. Она што сакам да го кажам за оваа инвестиција е тоа што оваа компанија ќе донесе една нова диверсификација во производството во Република Македонија, значи, како што спомна сопствениците, тие ќе произведуваат електрични уреди, специфично кафе мати тука во Република Македонија, продукт што секој од нас секојдневно го употребува. И она што е интересно е тоа што целиот продукт, значи, комплетно целиот продукт ќе биде произведен во Македонија. Тоа значи дека ланецот на добавувачи кој ќе влезе во самото производство ќе биде од македонскиот локален пазар. Тоа значи тие ќе ангажираат голем број на домашни компании, што би значило и креирање на многу работни места и отворање на поголем бизнис на македонските компании. Оваа инвестиција секако ќе се реализира во повеќе фази. Во првата фаза ќе се креираат, планираме околу или над 1000 работни места со инвестиција од 12 милиони евра и секако се надеваме, поради фактот што поволната бизнис клима им ја дозволува на инвеститорите да продолжат со втората фаза и понатака во третата фаза. Сведоци сме дека над 86% од компаниите кои инвестирале во Македонија реинвестираат, значи отвораат втори и трети фабрики и се надеваме дека компанијата ВИК ќе продолжи со своите инвестиции и ќе ги реализира своите инвестициски проекти во Македонија, создавајќи поголем број на работни места, кои секако би ги надминало од 1000 вработени. Во Прилеп, што мислам ќе биде значајно за оваа локација, за овој град, не само за градот Прилеп, меѓутоа и околните места околу тој град, значи ќе имаат жителите на градот Прилеп уште една можност да работат со една номинирана, позната компанија, која секако секојдневно може да ги употребуваат своите продукти.